Ја сметам дека новата верзија на законот што се донесе не е влезена во сила се уште. Значи, да, очекувам да влезе во сила. Таму беше предвидено формирање на инспекторат, што, колку што ми е мене познато, не е случајно. И еве, во очекување сме да профункционира. Таму се предвидува вработување на лектори во сите државни институции. Во меѓувреме имавме промена на имаш избори, предпоставуваме дека им треба на луѓето малку време за да се снајдат на новите позиции, но очекуваме во најскоро можно време да се случи тоа, да.